Добар ден. Секоја година приближно 25.000 ученици матурираат во Македонија, а околу 70% од нив го продолжуваат своето образование согласно она што го избрале за своја професионална и животна преокупација. Таквиот избор не е само субјективна одлука која што ќе го следи поединецот како добра или лоша карма во текот на целиот негов живот, туку е еден комплексен момент кој што влијае на целокупното општество. Добро направен избор значи среќен човек, реализиран професионалец и економски раст за стопанството. Лошо направен избор значи лично незадоволство, стагнација и невработеност. Затоа денеска прашуваме дали македонското образование создава кадри кои што се вреднувани, барани и препознаени на пазарот на труд или е потребна реформа за нивно хармонизирање. Добро дојдовте во Зебра. Двајца млади луѓе длабоко навлезени во анализите на бројките со овие податоци, значи за младите и нивното образование, се нашите гости во денешната Зебра. Тоа е Марија Мирчевска од Младинскиот образовен форум и колегата Христијан Стојчевски, економист, новинар во редакцијата на Алфа телевизија. Добре дојдовте во Зебра. За почеток прашање за двајцата. Постои ли јас меѓу она што нашето образование го креира како високообразовен кадар и она што го бара пазарот на трудот во нашето општество? Повели, Марија. Благодарам. Значи, пред да започнеме, јас би сакала само пар кратки информации за да сватиме колку е во суштина сериозна оваа тема за која разговараме денеска, односно младинската невработеност. Само за појаснување, значи зборуваме за оној дел од популацијата од 15 до 24 години, затоа што така е дефинирано во националната стратегија за млади, значи ова се смета за категорија на млади луѓе. Иако истата стратегија вели дека би требало да се земе во предвид и категоријата од 25 до 29, како резултат на сплет на околности, дали е тоа економски регрес, дали е тоа продолжено образование или потешкоти при осамостојување. Меѓутоа, за секоја сериозна политика што се донесува државата и оваа група треба да се зема во предвид. Според Светската организација на трудот, значи за 2010 година, младинската невработеност во Македонија изнесува 53,7%, што е речиси двојно од вкупната стапка на невработеност. А во 2012, само за илустрација, млади од 20 до 24 години невработени имало 45.000, околу 45.000, од кои повеќе од 50%, односно околу 24.000 не можеле да најдат работа во последните 4 години. Значи, зборуваме и за релативно долг период на статусот на дека имаат статус невработени. Но ова не е ли период кој што се поклопува и со нивните години на факултет доколку се решат за високо образование? Да, значи не може да си дозволат можеби и во исто време и да студираат и да работат. Да, значи точно е дека се поклопува, меѓутоа иако значи генерално смее да се стапи во работен однос или некаква форма на работен однос после 15 години, така да овие прашања што правиме со таа потенцијална работна сила после 15 години се отвараат на светско ниво. Значи не се чека да се заврши образовниот процес за да едно лице се вклучи во пазарот на труд. Меѓутоа прашањето беше дали образованието е она кое треба да го посочиме како виновник. Јас би рекла да, меѓутоа мора да имаме предвид дека се работи за сплет на околности или фактори кои треба да ги земаме во предвид, па јас би сакала само неколку да набрам пред да се фокусираме на образованието. Кога се работи за млади луѓе, често се спомнува дека има проблем што се јавува, што се нарекува стапица на работни места со низок квалитет. Значи не е само можност веднаш да стапат во перманентен работен однос и често прифаќаат времени вработувања, договор на дело, пракса или волонтерство што често кај нас и неплатена работа, така да скокаат од едно на друго вакво работно место и тоа ги оневозможува или ги намалува шансите за наоѓање на перманентно работно место. Исто така оној јас на работно искуство. Голем дел од огласите кај нас бараат да имате известен период на работно искуство за да може да ве вработат. А вие не може да се вработите затоа што го немате работното искуство, па така да се креира магичен круг. Понатаму сметам дека кај младите, постои одредена социјална дискриминација заснована на возраст од аспект на тоа дека постојат одредени стереотипи кои се насочени кон младите, дека се апатични, незаинтересирани, некогаш арогантни и така натаму, што во суштина може да влијае негативно кај работодавецот кога одлучува на кого да му го даде работното место. Има и друг пар фактори кои би требало да ги земеме во предвид, меѓутоа во интерес на времето не би навлегувала понатаму. Ја би конкретно, ако дозволите, на прашањето дали постои дискрепанца помеѓу кадрот што го произведува образовниот систем кај нас и оној кој што е потребен на пазарот на труд. Постои секако. Затоа што ние имаме хиперпродукција на високо образован кадар кој што пазарот не може да го прифати. Имаме дисперзирани студии во кои што масовно мобилизираме млади луѓе да студираат, а од друга страна и Светска банка
во своите извештаи нотира дека Македонија главно креира нископродуктивни работни места. Тоа се во трудоинтензивната дејност. Ние немаме отварање на нови работни места во дејноста на дизајнот, во дејноста на иновациите. Странските инвеститори, главно да речеме, своите фабрики кои ги отвараат работни места, иновацијата, односно дизајнот, не го произведуваат тука, го носат од матичната земја, овде се склопува, се дошивува. Тоа значи дека ако проверите вие и официјално од Агенција за вработување, а и државната статистика покажува дека најмногу слободни работни места главно има во услужните дејности и во секторот на продажба. Но малку е контрадикторно државата да ги обесхрабрува младите луѓе кои што сакаат високо образование, така, за да им каже дека еве полесно ќе најдете работа ако останете со средно. Апсолутно, меѓутоа да не се доведеме во ситуација во која што ние со државни средства ќе произведуваме стручен кадар кој што ќе го користат западноевропските земји. Значи државата треба да го стимулира образованието, но од друга страна треба да создаде услови во кои што тие ќе може да најдат не само да најдат работа, значи не е проблем само да се најде работа во Македонија, туку да се најде и солидно платена работа, за која што претпоставувам подоцна ќе дебатираме, и да се најде работа соодветна на образованието. Во контекст на образованието, Светска банка во 2009 чинам спроведува заедно со нашите државни институции истражувања врз економски субјекти, каде што практично фирмите се прашани каков тип на вештини очекуваат од младиот работен кадар и каков тип на вештини нуди нашиот млад работен кадар. На околу 1600 субјекти е направено истражувањето. Главна причина кои се потешкотиите за вработување на млади луѓе нели во овие субјекти се посочува недостатокот на вештини. 60% од работодавачите посочиле дека ова е проблем што може да го врземе директно со формалното образование. На прашањето каков тип на вештини се бараат од самите работодавачи, тие велат одговорност, мотивација, посветеност, генерална писменост, значи овде дека зборуваме за анализа, интерпретација на резултати и така натаму. Меѓутоа очекуваат нели технички, односно специфични знаења, меѓутоа тие не се ставени на приоритетна позиција од страна на работодавачите во процесот на проценка дали ќе ангажираат одредено работно лице. А што мислите си зашто тоа така? Затоа што претпоставам отежнат е процесот на трансформација од школа на работа. Ние имаме премногу малку практична работа. Тоа повторно би го врзала и со формалното образование. Ако веќе го критикуваме, јас мислам дека во таа насока треба да биде. Премногу нашето формално образование се фокусира на специфични знаења, а многу помалку на животни вештини, меки вештини како што бараат самите работодавачи. Апсолутно, посебно сега колоквиумскиот систем на полагање на испитите, да речеме, мотивира на учење на памет. Значи тоа е кампањско учење, нели, кое што подоцна се заборава. Да, меѓутоа мислам дека тоа дека можеби да биде генерализација затоа што различни факултети различно го регулираат системот на полагање. Па зборам за оние факултети на кои што има во Агенција за вработување најмногу невработени. Дипломирани економисти, дипломирани правници, наставници, тие се најбројни меѓу невработените. Генерално да се сложувам, нашиот систем на образование очекува од студентот да препознае, многу помалку да примени. И тоа генерално јас согласувам дека треба да биде критика, и ако веќе зборуваме за потенцијалното каде може да го реформираме образованието, апсолутно овдека треба да биде ставен акцентот. Меѓутоа, кај нас имаме ситуација што очигледно постои проблем со формалното образование да го задоволи барањето за вештини. Имаме алтернативни понудувачи на неформално образование, да речеме, меѓутоа не сум сигурна дека го користиме нивниот капацитет, односно потенцијал соодветно како коректор на овој проблем што става во формалното образование. Зошто? Затоа што, да речеме, процедурата за сертифицирање вие како давател на неформално образование, според мене е релативно тешка процедура и поприлично нејасна. Така да многу мал број на субјекти се сертифицирани да може да нудат ваков тип на алтернативно образование што не се фокусирани или на она што се фокусира формалното образование. Исто така, сметам дека високо образовните институции имаат на пример на располагање голем број на студентски организации кои фигурираат на самите факултети, значи генерално имаат активности насочени кон студентите од тие факултети. АЖ, АС, КЕЛСА и така натаму, кои во суштина нудат ваков тип на алтернативно образование, односно баш вештините кои ги бараат работодавците. И не сум сигурна колку навистина факултетите им искачаат во пресред и ги стимулираат, им даваат поддршка во активностите што ги реализираат. Каде го лоцирате вие главниот проблем во образованието? Знам дека како Младински образовен форум го мониторирате и скенирате постојано. Дали се тоа програмите, дали е наставен кадар, дали е корупција? Каде е главниот проблем на македонското образование да одговори на потребите на пазар? Прво сметам дека немаме пракса на диалог со чинителите општествени, дека образовните институции се релативно затворени за комуникација и соработка со останатите чинители во случајов
па пазарот на труд, односно работодавците, па и други засегнати страни. Меѓутоа, генерално, кога зборуваме за квалитет на образование, сметам дека нивната затвореност да се отворат прашања од типот на корупција или дискриминација е една од причините што влијае можеби врз уназадување на квалитетот. Значи, не зборувам за суровата материја, зборувам за условите и индиректните фактори кои може да влијаат врз квалитетот на образование. Нема желба да се отворат ваков тип на прашања затоа што се смета дека ќе се наруши имиџот на факултетот или универзитетот и слично. А де факто влијаат врз квалитетот на знаење што го добивате, третманот кој го имате на самиот факултет и така натаму. Понатаму, ако дозволите само се сложувам, меѓутоа тој отвара дилемата за автономијата на универзитетите. Доколку тие се доволно автономни, значи веројатно ќе може да бидат партнери со претприемачкиот сектор, со бизнис секторот, точно. Значи бизнис секторот да биде база на која што научно-истражувачките институции, универзитети ќе црпат податоците за тоа каков кадар треба да се продуцира. Да. Затоа што ние, ќе повторам, главно отвараме работни места во трудоинтензивни дејности. Не се тоа дејности од IT секторот, не се тоа дејности од областа на иновации, дизајн, трудоинтензивни дејности. И на крај стручниот кадар завршува некаде во западноевропските земји. Во однос на квалитетот на образование, сметам дека има уште пар прашања што треба да се отворат, како на пример финансирање на високото образование. Има една убава анализа од Државен завод за ревизија каде што се гледа целокупниот систем на финансирање во високо образование и посочени се одредени правни недоречености или правни празнини кои што треба да се коригираат. Меѓутоа, во последно време мојот впечаток е дека навистина универзитетите имаат проблем по прашањето за финансиска одржливост. Значи се случи одредена реформа во начинот на финансирање. Особено нели имавме драстичен пат на цената на школарината што го направи практично подостапно високото образование што е позитивно, меѓутоа од друга страна не сме сигурни дека тој речиси 50% намален удел во финансиите на соодветен начин беше компензиран, за да бидеме сигурни дека нема да се одрази тоа врз квалитетот на образованието. Практично за да компензираат на добивката тие се запишуваат поголем број на студенти. Што повторно имаме хиперпродукција повторно. Имате ли увид со каков успех се запишува, односно се вработуваат младите луѓе од различни универзитети, значи да се компарира, да речеме, државните наспроти приватните и да речеме кои подобро се снаоѓаат за вработување. Значи кои повеќе имаат пас, така да кажам, во бизнис заедницата, бидејќи некои од членовите на бизнис заедницата со кои што пред неколку недели имавме контакт додека се организираше една трибина за тоа како да се подучат младите луѓе, нели кое е најдобро образование за нив, велат дека едноставно кога ќе им пристигнат многу CV-а, има одредени факултети кои што не ја поминуваат ни првата барикада. Значи на самото CV, доколку тој универзитет едноставно не влегува во понатамошната конкуренција, бидејќи можеби се стереотипи кои што владеат за универзитетите, но ете едноставно се прошириле во таа бизнис заедница и сега тешко е да се пробие. Ја мислам од комуникации со бизнис секторот. Приоритет даваат на се уште мислам дека на државните универзитети, бидејќи веруваат во поквалитетно образование. Токму на државните универзитети при вработување. Тогаш, знаејќи, ако ова се повторува со години и знаејќи дека имате подобар влез во солидна бизнис компанија во Македонија, значи не зборуваме за надвор, зошто решаваат студентите, можеби вие како МОВ ке знаете повеќе информации ке имате, зошто решаваат младите луѓе сепак да идат на приватните универзитети да плаќаат поскапо? Видете, во компаративна смисла, обично приватните универзитети знаат да бидат, во светски рамки знаат да бидат оние кои се најпрестижни, оние кои нудат најдобро образование, можеби навистина чинат повеќе. Кај нас не сме сигурни дали е тоа случајот. Јас не би избрзала да тврдам дека приватните универзитети по дефиниција нудат неквалитетен кадар. Да, и не ги ставаме сите на иста страна. Не, во ред. Меѓутоа, сметам дека се работи за перцепција, дека тоа треба да се утврди преку некои објективни критериуми. Не сега во моментов да не навлагам во детали кои би биле, меѓутоа во секој случај пред да се носат таков тип на заклучоци, да се осигураме дека не е стварна перцепција, туку е напротив фактичка состојба. За мотивацијата зошто искрено сметам дека има подобрување во квалитетот на образование што се нуди од приватните институции во последниот период, за разлика од почетокот кога се случи на експанзија на приватни образовни институции.
Да речеме во средното образование приватни институции, приватни образовни институции, на пример многу поуспешно успеваат да издействуваат нивни ученици да се запишат на светски реномирани универзитети. Зошто? Затоа што инвестираат во она што се вика градење на профили на ученици кои понатаму ќе бидат конкурентни на тој пазар. И тоа е повеќе годишен процес. Тоа е апсолутно, тоа не е ад хок активност. На пример, позитивно е што да речеме на приватните факултети често може да се најдат кариерни центри, што не е случајот со државните универзитети. Кариерен центар е исклучока не правило. А токму таа алатка треба да служи како механизам за поврзување на пазарот на труд и високообразовната институција. Кристина, постои ли интерес во Македонија генерално за преквалификација на оние кадри кои што не се добро пласирани на пазарот на трудот или пасивно се чека, значи дали има кајнев интерес тие да па макар и на старост да научат нешто, некој нов занает или се чека на среќа на судбината и дали може државата нешто тука да направи системски да го реши тоа? Па мислам дека ако збориме за невработените, веројатно или лицата останати без работа, веројатно треба да се прашаме каква е улогата тука и на синдикатите, за да им помогне нели за повторно вработување. Што тоа е пракса секаде во светот. Каква улога има нашиот синдикат во преквалификација, односно возможување на стекнување нови вештини знаења. Ете така. А во однос на учење во текот на кариерата, односно совршување до образување, ја не сум сигурен дека е голем бројот на работодавци кои што инвестираат во својот кадар. Од друга страна, мислам дека постојниот систем дури ги демотивира младите да се доусовршуваат. Зошто? Затоа што се уште мислат дека тоа функционира на база на непотизам, секој свој врски клиентелски начин практично, значи секој непазарни критериуми. Ете така. Ако возможиме, точно, ако возможиме, значи функционирање на пазарна економија, функционирање на правото пред се, еднаквост при вработување на сите, недискриминација. Вие анкетирате ги студентите, ќе видите дека поголемиот дел од нив сметаат дека се дискриминирани по партиска линија за вработување. Доколку возможиме, значи функционирање на правото и функционирање на пазарна економија и уставно загарантираното право за слободен избор и вработување за сите, тогаш мислам дека ќе биде далеку помал проблемот. Добро, анализите покажуваат дека огромен процент, значи во овој контекст мисто дека огромен процент од младите луѓе избираат администрацијата како своја посакувана професија, на што се должи? На неамбициозност, на Интересно прашање. Ова, значи, поголем број на истражувања што ги таргетираат младите во последниот период го поставуваат тоа прашање каде би избрала јавна администрација, односно државен јавен сектор, приватен сектор или можеби невладин. И на сите во сите истражувања мнозинството посочува јавна администрација. Делумно би го обвинила образовниот систем затоа што сметам дека не стимулира, значи целокупниот образовен систем од самиот почеток не стимулира одговорност, да речеме, како карактеристика. Нити амбициозни луѓе. На пример, одговорност. Зошто одговорност? На пример, во средно училиште, средношколците апсолутно на никој начин не се вклучени во управување со самиот менаџмент на училиштето. Евентуално се прашани за прашања типот на матура, екскурзија или сликање, што повторно дискутабилно дали на вистина ти одлучуваат или интересот на економскиот интерес на училиштето во крајниот избор. Понатаму, на пример, креативност и решавање на проблеми. Значи, вие за се работите во приватниот сектор, еве како што кажа колегата, бара тоа креативност, бара иновативност и слично. Такви карактеристики не сум сигурна повторно дека се стимулираат со образовниот систем. Да речеме, меѓународните тестирања во кои Македонија има земено учество, PIRLS, TIMSS и така натаму. Меѓу другото, за да бидат добро решени, односно да имате добри резултати, бараат вас да поседувате ваков тип на карактеристики, да креативно решавање на проблеми, воочување на проблеми и слично. И ние редовно имаме лоши резултати на овие тестирања. Меѓутоа не би рекла дека само образованието е проблематично, мислам дека има одредена културолошка, социјална компонента. Например, стравот од преземање на ризик или во семејството мислам дека тоа најевидентно. Не се, например, младите стимулирани или поддржани што порано да се самостојат. Тоа е ризик сам по себе. Тоа е еден од најголемите проблеми. Па да, јас мислам дека некои вредности што се пренесуваат, дека се проблем, како например ова непреземањето ризик и ова што кажа колегата, потребата да се чувствуваш сигурен. Мислам дека јавната администрација асоцира на сигурност, на стабилност, на мален ризик од губење на работното место, можност за некаков вид на просперитет хиерархиски и така натаму.
Спомнав и во најавата дека доколку професијата не е добро избрана, дека тоа може да биде не само лошо за поединецот, туку и за целото стопанство. Треба ли државата да го насочува изборот на едната професија на младите или тоа би било преголемо мешање? Па мислам дека не треба директно, значи државата да интервенира во тој поглед, туку само да создаде услови, она што го спомнавме претходно, научно-истражувачките институции и универзитети да бидат партнери со бизнис секторот, со реалниот сектор. Од каде што ќе црпат базата на податоци, за да се овозможи усогласување на понудата и побарувачката на пазарот на труд, бидејќи генерално тоа е проблемот. Ова е интересно, ми се допаѓа прашањето, ова е перспективата на еден економист. Ова е дебата која се случува во светски рамки, каква е еднината на образованието, односно дали треба целта и функцијата на образованието да се редефинира согласно неолиберализмот, односно пазарната економија. И од една страна имате оние кои велат дека вредноста на образованието треба да се мери согласно тоа како подоцна ние го враќаме она што го имаме инвестирано, најчесто во финансиска смисла. Меѓутоа, од друга страна имате струја која вели дека образованието е цел сам по себе, дека треба да бараме вистината, а не профитот. И тука доаѓаат во судир овие два концепти. Например, баш овој пример што го кажавте, соработката помеѓу приватниот сектор и да речеме и образовните институции. Често може, каде може да се јави конфликт, да речеме капиталот што го вложува приватниот сектор, го вложува со одреден мотив и очекува од, да речеме, образовната институција да одговори на неговите очекувања. Што може евентуално дојде во ситуација каде што не ја бараме вистината, него го бараме профитот. Кај нас ова се случува де факто. Имаме две ситуации што мислам дека се спротивни. Од една страна ги имаме мерки беа преземени од страна на државата да се стимулира уписот на техничките факултети. Намалување, воведување на нови стипендии, зголемување на квотите и така натаму. Со цел да се намали оној гап што постои помеѓу побарувачката за работна сила од таков тип и понудата на самиот пазар. Од друга страна имавме случајот со родовите студии кој беше замрзнат, значи студиите беа замрзнати како една од причините беше наведено тоа дека нема потреба од таков тип на работна сила на пазарот на труд. Што практично значи ресурсите што ги имаме нема да ги вложуваме тука, ќе ги вложуваме на друго место што сметаме дека е поисплатливо. Сега, во првата ситуација нема ограничување на правото на избор, имате можност да се запишете и да ги искористите мерките или ако некаде да се изберете друг факултет на ваш ризик. Во втората ситуација, практично вие го невозможувате правото на избор на студентите да изберат професија што оние сметаат, дури и под претпоставка дека е подоцна ќе продуцира кадар кој можеби нема да биде конкурентен на пазарот на труд. Значи тука имате ограничување на правото на избор што го немате во првата ситуација, што според мене е проблематично. Зошто? Ако од една страна дозволите упис, вие нели ризикувате дека овие луѓе ќе останат невработени. Меѓутоа, од друга страна, ако го ограничите правото на избор, вие практично создавате изфрустриран човек кој немал можност да се реализира себе си во она што сметал дека најдобро го може или најмногу го сакал. Оваа втора ситуација не се поправа така лесно, додека првата каде што имате потешкоти да ги алоцирате овие кадри на пазарот на труд, евентуално може да се реши преку овие политики на преквалификација, доквалификација и така натаму. Ако дозволите, само добар пример за тоа дека политиките во образованието навистина се во колизија со политиките за намалување на невработеност. Државата која што го стимулира високото образование, студирањето, преку анкета во државните институции, преку анкета спроведена неодамна, покажува дека во следните 12 месеци 60% од очекуваните потенцијални вработувања ќе бидат со средно образование. 20% ќе бидат без образование или со основно образование, а само 10% со високо образование. И сега, меѓу оние со 10% со високо образование ќе биде IT секторот финансии. Од оние 60% со средно образование се шивачи, лимари, кројачи. Значи создаваме високо образован кадар за извоз. Кој што точно апсолутно. Мислам дека сме на врвот по извоз на високо образован кадар. И веројатно тој одлив на умови ќе престане еден ден кога ќе се заминат сите, за жал. Бидејќи ако отворите исто други податоци од Агенција за вработување, од актуелните огласи за ако не се лажам дека секоја фирма преку Агенција за вработување го објавува огласот, точно. Од вчерашен податок 3157 огласи за работа. 1100 се во трговија на големо и мало. Значи најбарана професија во Македонија е професијата продавач. Потоа е магационер, обезбедување, такси возач, некаде на средината е комерцијалист, нема од секторот финансии, нема од секторот осигурување, телекомуникација, IT секторот. И само за една од тие позиции на листата треба високо образование, градежен инженер.
Треба понатаму да говориме за усогласеноста на понудата и порувачката на пазарот на труд или евентуално усогласеноста на политиките во образованието со политиките за намалување на вработеност. Но кое е решението? Не можеме, повторно ќе кажем, не можеме да ги обесхрабруваме луѓето да се запишуваат, односно младите луѓе да одат високо образование. Значи, ако нема потреба пазарот од високо образован кадар, што можеме да направиме? Какво пренасочување на општеството може да се направи? Што може државата да приземе како акција за да веројатно, иако е тоа подолгорочен процес, меѓутоа сите нови работни места, потенцијални нови работни места и инвестиции веројатно треба да бидат и во понапредните сектори, не само во трудоинтензивната дејност. Значи туку и во Но тоа се и најдинамични сектори кои што многу се најперспективни во светски рамки, меѓутоа еве но она што ќе го научите на факултет може за 2 години воопшто да не е применливо во пракса, бидејќи тоа се тука станува збор за веќе на 21-виот животно учење. До животното учење, така и едуцирање. Меѓутоа ако дадете шанса, ја не верувам дека некој млад бија по рукот скал. Ако види дека навистина е почитуван и дека има добро заработува, точно. Солидно платена работа. Бидејќи гледате, во тие на позициите кои што се во моментот најслободни и на кои што се отвараат најмногу работни места се и најниско платени. Работат на минималец или евентуално работат за 9000 денари. И резултатот кој е од ова? Тоа што само во последните 3 месеци имаме зголемен број на магистри на науки кои што се под агенција за вработување. Ако во јануари биле 850, во март 881 магистар. Или 20 доктори на науки. Докторот на науки сигурно нема да седне на машина за да го склопи производот кој што го бараат пазар. Масовно неисрекни луѓе. На тој начин даваме лажна надеж. Кој што среќата подоцна ја бараат веројатно некаде во западноевропските земји точно. Веројатно една од причините зошто се пролонгира процесот на образование, односно зошто се запишуваат во високо образование, веројатно и ова не сака, никој денеска не сака да работи никој. Амбициите денеска се малку поголеми, сите имаат поголеми очекувања од себе, околината има поголеми очекувања од нив, така да тоа е еден од мотивите зашто се инсистира, кој е мотивот на младите луѓе да се запишат во високо образование. Меѓу другото, тоа е мотивот да продолжат со образование поради потешкотиите да најдат работно место, да речеме нема потреба вие да бидете магистар, може и со високо образование до дипломски студии апсолутно се најде добра, би требало да може да се најде добра работа. Меѓутоа нема такви можности, па продолжуваат на мастер студии, се зема втор мастер, се упишува докторски студии, така да се пролонгира процесот на образование, се од стравот дека нема да може да се најде работна позиција согласно очекувањето. И потоа кога ќе сакате да барате работа, ќе ви побараат искуство. Меѓу другото да и тоа. Пак сме во магичниот круг. Во однос на прашањето што може да се направи, сметам дека навистина треба повеќе да се инвестира во меѓусекторска соработка, затоа што државата носи одредени политики, донесена и стратегија за намалување на невработеност кај млади лица до 2015. Меѓутоа претходното искуство, например со националната стратегија за млади, таму има исто 2 поглавја, да речеме, образование, вработување. Меѓутоа, кога пробувавме да истражиме каква е имплементацијата, меѓу другото и во овие 2 прашања, значи мерки се конкретни предвидени и за образование и за вработување, она што нас не загрижуваше е што имате институции кои би требало да бидат надлежни како Агенција за млади спорт, Агенција за вработување, Министерство за образование, труд и социјала. Прашањата кога ги поставивме на сите овие институции што сте реализирале од следново, најчесто прашањата беа препраќани назад до Агенција за млади спорт како надлежна институција, тврдејќи дека они не се тие кои требале да ги спроведуваат тие активности. Значи постојат документи, дискутабилно е колку тие политики се ефикасни и дали се соодветни, меѓутоа да претпоставиме дека се. Имаме проблем во реализација затоа што сметам дека не постои доволно меѓусекторска и меѓуминистерска соработка по однос на вакво прашање кој е комплексен феномен и не е само една област изолирана, туку треба да има интеракција и со останатите фактори кои влијаат. Кристијан, Марија, ви благодариме што бевте дел од темата. Се надеваме дека идните матуранти внимателно ќе изберат што ќе студираат и што ќе биде нивна професионална определба и дека тоа ќе биде за бенефит на целото општество. Ви благодариме за вниманието. Пријатно.